Počitkovane dame i gospodo, počitkovani studenti, dobro jutro. Mi predstavljava ogromno čest i zadovoljstvo što je danas bila mogu na visti na Goran Brk. Eta boje na pored, bite tradicionalno, u rámci na Centara za pravni politički istraživanja, studentot od prva godina prezentira debat. Kako i sjekala godina, tako i danas, imamo dva tima, jedan informativan, jedan negativan, jedan tim koji što je brani tezata i sljednja tim koji što je negira tezata. Во рамките на секој тим имаме 4 членови, од кои што имаме четвртите членови и трето завршни говори. Најпрво би сакала само да ги објаснам правилата на дебата. Имаме 4 членови, од кои што првите тројца имаат говори од 7 минути, со тоа што за време на говорот на еден член, спротивниот тим има право на 3 реплики во рамките на еден тим, додека четвртите говори имаат време на 3 минути по завршни говори. Денешната теза е навистина интересна теза, до сега многу пати зборувана, па така и денес да видиме што има да кажат нашите дебатери. Во македонското општество постои, односно не постои полова дискриминација. За почеток да не должам многу, ќе го поканам преготаку мативен говорник, Данчо Нацева, да започнем со својот говор. Општо е познато дека во денешното општество, кое што се декларира како демократско, кој што прокламира равноправност, слобода и еднаквост, се уште се соочува со проблематиката која што се однесува на дискриминацијата, и тоа во повеќе области. Меѓутоа, како основна дискриминација која што се наоѓа на врвот од табелата за заштита од дискриминација во сите попознати меѓународни книги, се смета дека тоа е дискриминацијата која што се однесува на полот и народот. Се разбира дека колку и да се афирмира некое општество дека се заснова на равноправност, на слобода, на еднаквост и недискриминација, не можеме да го изоставиме фактот дека сепак постои дискриминација од ваков тип. Нашето општество не е имуно на ваквата дискриминација, односно можеме да ја сретнеме дискриминацијата на жената во повеќе области. Можам да, според историјата наша, да констатираме дека ваквото размислување за позицијата на жената и тоа што е ставено во неповолна положба од мажот датира уште многу одамно, уште од времето на Османската империја, од каде што води корења и таквото размислување дека децата се воспитувани во духот на патриархатот, односно дека на жената местото и е во кујната да раѓа деца, да се грижи за домашните работи, а со тоа и се ускратува и можноста истата да се надоградува и да ја остварува својата, да се оствари во професионалните води, односно да изгради својата кариера и така натаму. Постојат повеќе области, како што и предходно напомена, по која што жената е дискриминирана, односно во нашето општество работодавците се помалку ја вработуваат жената, бидејќи можеби во иднина ќе треба да ја плаќаат трудничко боледување. Секогаш на интервјуто за работа на жената и се поставувани прашањата дали има семејство, дали има деца, дали година планира да формира семејство. Дури некои работодавци одат до таму што се дразнуваат да ја забранат на жената да може да оствари семејство, односно да роди деца во следните неколку години. Освен тоа, постои дискриминација во областа на така наречена подоба на професиите. Во поразвиените западни општества се цели кон тоа да се стави акцент на личните квалитети и особини, способности на личноста, додека пак кај нас во оние професии каде што е по-застапен мажот, не се дозволува жената да се истакне, при тоа добива многу помал паричен надомен за завршење на иста професија. На жена дипломира, значи градежен инженер, не е дозволено да биде вработена на тоа работно место без некое разумно
логично образложение, кое што исто така се смета за, за дискриминација. Уште е актуелна темата која што е поврзана со забраната за абортус, која стана актуелна пред година и пол, и која што целеше кон тоа да се забрани абортусот, а со тоа повторно тизам и се забранува на жената таа да одлучува самата за својот живот и соодзема правото на личен избор. Пред да продолжиш со твојот говор, овде ќе морам да те прекинам, бидејќи негативниот им говор право на жена. Почитувана колешки, што имате да кажете за следните податоци кои велат дека жените водат со по 20% поголема присутност во основните и средни училишта, а се со 30% помалку застапени во високото образование? Може ли не се гледа полот, туку степенот на образование? Сметам дека вашиот коментар е неиздржан, бидејќи не знам колку се меродавните податоци со кои располагате, и целата таа застапеност не може да упатува на фактот дека сепак постои дискриминација. Ние дебатираме на тема дали постои или не постои дискриминација на жената, значи не сметам дека е неиздржан вашиот коментар. Исто така, жената, значи, уште од времето на Османската империја е постојано ставана во по-незавидна положба од мажот, од икс причини. И сето тоа сметам дека е поради тие некои закорални сваќања на мајшите кои што сметаат дека жената не е способна, и го знаменуваат фактот дека жената сочинува половина од популацијата во светот и дека има право во градење на денешното општество. Опет да го завршам својот говор, негативно право на члена реплика повет. Колешки, дали ние зборуваме за недискриминација на жената или за недискриминација на полова основа? За недискриминација на жената. Добре. Данче, благодарам много за това договор. По голоса на преда афирмативен говорник следи говор на вториот. Негативен говорник, односно Ветица Јосипова. Почитувани присутни, сведоци сме на се поголемиот развиток на технологијата, на глобализацијата и сведоци сме дека жените стануваат се по-доминатни во сите сфери на животот, односно тие се равноправни со мажите. Овде станува збор за денешнината, не за турското робство како било доминатното. А можеме да заклучиме дека еднаквоста и недискриминацијата се едни од најзначајните и едни од основните начала на демократијата. Правата на жената се заштитени со многу поводи, декларации и многу други вакви документи. Во денешнината можеме да видиме дека жената се повеќе и повеќе се истакнува во сите сегменти на животот. Нејзината улога во општеството се зголемува. Жените се равноправни со мажите. А можат и да учествуваат и доминираат во сите области каде што доминираат мажите во минатото. А дали жената ќе учествува во тие области или не, зависи од нејзината способност, желба, интерес и право на личен избор. Жените се биолошки различни од мажите. Поради тоа што тие се по-сентиментални, по-емотивни, по-нежни и биолошки предопределени да остануваат бреме. Поради тоа може да се каже дека се помалку успешни, што не представува дискриминација, туку представува право на личен избор. Нивните права се заштитени и уживаат некои бенефиции, како што се користи и на породилно. Дали жената ќе одлучи дали да гради кариера или да гради семејство, како што кажа, тоа е веќе право на личен избор, не на дискриминација. Жената е способна да одлучи да ги гради тие две работи истовремено. Но тоа, во денешното време можеме да видиме и се повеќе жени кои што можат да градат кариера и семејство исто време. Подоцна моите колеги ќе ви дадат и лични примери.
Како што кажа, тоа е личен избор, а не дискриминација. Треба тоа да се знае. Постои битен фактот дека жените и мажите имаат различни потреби и приоритети. Поради тоа и такви сме создадени со различни физички квалитети. Се знае дека мажите и жените се соочуваат со различни приоритети. Следејќи и политиките и процесите на меѓународно ниво, Република Македонија има усвоено поголем број меѓународни документи, донесени од страна на Организацијата на Обединетите нации, Европската унија, Советот на Европа и други меѓународни институции, во кои се содржани поголем број на норми, кои се поврзани со еднаквите можности на жените и на мажите. Треба да ги разграничуваме двата поима, односно равноправност и еднаквост. Равноправност кај жените и кај мажите е тоа што тие ги гаат истите права и обврски. Правата на жените се заштитени уште од почетокот. Но не можеме да збориме дека жените и мажите се еднакви. Тоа може да се види според физичкиот изглед. Значи, жената е создадена да биде по-нежна и по-сентиментална. Дали жената ќе може да ги извршува тие груби работи или не, сето тоа зависи од неа, односно колку е способна таа да може да ги извршува. Благодарам. Ти благодарам многу за твој одговор. Имаме негативниот тим, следеше дека не постои полова дискриминација помеѓу мажите и жените, дека жените се равноправни со мажите и дека жената не е дискриминирана, туку само да збор за право на личен избор. Следи говорот на вториот афирмативен говорник, Христо Чајев, повеќе. Почитувани присутни, благодарам што одвоивте време за да присутувате на денешната дебата и чест ми е што ќе можам моето мислење да го споделам со вас. Спротивниот тим цело време наведува дека постојат декларации и разни конвенции за заштита на човековите права, односно дека постои равноправност во Република Македонија, но дали тоа е доволно да се искорени половата дискриминација? Формално стои дека сите семејни во пракси статистиките кажуваат спротивно. Овде не се работи дали жената е дискриминирана во определена област, туку се работи за дискриминација на двата пола. Статистиките кажуваат дека постои дискриминација и тоа во секоја област. Дали мажите или жените ќе бидат доминантни и релевантни. Најлесно тоа можеме да го видим во областта за вработување, каде што јасно стои што се бара, односно дали жена или маж, за определена работа, каде што сепак овде стои морал како дефиниција дека определена работа е за мажи, а друга за жени. Но ова не значи дека треба да постои директна дискриминација помеѓу нив. Бидејќи доколку определен индивидуа е спремна да работи некаква работа, што морално не би требало да ја прави, а сака да ја прави, не треба да биде лишен од тоа право. Но како што споменав во пракса, ова не е така. Ќе наведам само неколку области за вработување, како например, пол-женско се бара фризерка за работа во фризерско-козметичко студио. Пол-женско барам продавачка со искуство минимум една година. Потребна е девојка за работа во бутик. Девојка над 28 години за работа во бутик. CV, биографија, слика, пратите на имейл, тој. Барам девојка за работа во продавница, исклучиво со работно искуство. Барам девојка за работа во салон за масажа. Услов пол машко. Под реномирана фирма има потреба од фарбар со искуство. Пол машко. Имаме потреба од работник за работа во автоперална. Одлични услови. Пол машко. Барам гипсар, монтер со искуство. Ова са само неколку примери, бидејќи ќе биде абсурдно и залудно да ги набројувам сите веќе постојачки области со дискриминаторски облик. Со сам... Ако продолжи со твоја одговор, оди ќе прахите на бидејќи и не веќе да ти одговора право на реплика. Почитувам колега, што мислите жената колку е способна да работи во рудник или со силни градажни материјали и дајте конкретни примери со цврсти аргументи, бидејќи одговорот со да или не е далеко од убедлив. Благодарам. Колега, вие се зафатите за една работа, која што е во рудник. Што останува за овие 10 работи што јас ги набројав, како например фарбање на еден дзид, кој што сигурно кофата не има да тежи над 300 кг. Благодарам.
само до тоа што овие работници веќе бараат работа, имаат недостаток на средства. Со што ќе биде логично да размислиме дека нема да имаат средства за да го тужат работодавецот од кој биле дискриминирани. Исто така може да го дадам примерот за законот за пензионирани, односно право на пензија може да оствари мач со 64 години и жена со 62 години. Ова е полова дискриминација во која што жените се стават во подредена положба. Во самиот закон ние можеме да видиме дека самото општество наметнало дека жената е помалку способна од мажот, па и дава можност на 62 години да добие право на пензија. Благодарам. Благодарам многу за твојот одговор. Наистина голем број примери од пракса да видиме што на тоа ќе кажат негативците. Повеќе Марија Лесовска. Ние како дел од негативците, значи треба да браниме нашата теза дека всушност во општеството не постои полова дискриминација, односно најпрво ние имаме да кажеме нешто на нивните аргументи. Односно, колегата спомена неколку области, дека се бара некоја која што ќе работи со искуство, но заради искуството не е пресудно за нешто, за некоја извршување, за некоја работа. Значи, овде не станува збор за полова дискриминација, туку овде всушност тоа е право, тоа е незиното образование и незиното работно искуство. Исто така тоа спомена неколку области каде што вели дека се бара монтер или гипсер, но сепак значи дали може некоја жена која што има 50 кг или 60 да извршува толку тешки работи како што е да монтира или пак тоа што спомена кофата, односно дали може жена која што 50 кг да крева кофа која што е тешка 40. Исто така, значи, просто денес ние живееме во свет каде што има напредна технологија, каде што еманципацијата продева на секаде. Односно, жената може да стои рамо да рамо со мажот и да ги извршува тие работи. Односно, значи, жената повеќе не се сваќа само како предмет, односно како личност која што треба да раѓат деца, туку таа се сваќа како личност која што може да работи, да гради кариера истовремено. Односно, исто така се на поголем број на жени стануваат лидери и предприемачи, односно доколку жената се бори и верува во себе, таа може да ги оствари своите амбиции. Односно, исто така во Република Македонија постои асоциација на жени предприемачи. Всушност тоа е на сдружението на жени бизнес лидери, кое што број некаде околу 45 жени. Исто така постои бројни случаи каде што жена може да биде градежен инженер, а при тоа да биде многу подобра отколку мажите. Исто така, во топ 10 богатите жени има од сите области, односно од агропроф, металопреработувачката индустрија, маркетингот и образованието. Односно, сето ова говори дека жените може да бидат присутни во секоја сфера, исто како и мажите. Односно, значи, во Република Македонија има и закон за работа, за регулирање на работните односи, со што се регулирани правата на жената во текот на нејзиното работно искуство. Односно, доколку таа смета дека нејзините права се прекршени, во тој случај таа може да го тужи нејзиниот работодавец и при тоа да ги добие нејзините права. Исто така има право на породилно отсутство доколку кога ќе биде бремена и има право и може да ги ужива сите права кои што се наведени и се загарантирани со уставот и со многу други декларации кои што се усвоени во Република Македонија. Имаме примери, бројни примери каде што жени се успешни менеджерки, потоа успешни предприемачи, а при тоа се успешни родители, односно тие се собственици на агенции, потоа се новинари и водители, а исто така се има се менеджери, односно, значи во исто така во администрацијата имаме вклучено голем број на жени, раководните позиции исто така постојат жени кои што се на високи раководни позиции, а има како што се постојат жени кои што се начело на поголеми компании како што се Viva, Салкалуир, ТТК банка, потоа Комерцијална банка и слично. Односно, значи ние можеме да кажеме дека во нашето општество денес не постои полова дискриминација, бидејќи доколку жената се смета дека доколку жената го има високото образование, односно доколку таа има искуство, има сака да го оствари тоа, таа може да ги извршува и некои потешки работи за кои порано се сметало дека тоа може да го вршат само мажите. Пред да завршиш со твојот одговор, имаме три реплики повеќе. Некој кој се да
Почитувана колешке Марија, споменавте дека жената може да биде успешна во повеќе сфери, го наведовте и професијата како градежен инженер. Да, таа може да биде по-успешна од мажот во таа сфера. Меѓутоа, колку и се дозволува, значи има наведено повеќе примери, лични примери со кои што се наведува фактот дека на жената не е дозволено воопшто да биде вклучена во таа професија. И како што рековте, дали мислите дека жена која што си ги знае личните способности, ако не може да крене кофа од 300 килограми или слично, дека таа сама ќе се напати доле да ја крене таа кофа? Значи, се е индивидуално, се е до личните амбиции и личните способности на жената. Благодарам. Колешки, аз кажам дека може да дигне кофа од 300 килограми, а не од 300 килограми, бидејќи тоа не може да го дигне нито еден маж. Грешка. При тоа исто така, значи доколку жената е упорна и сака да успее во тоа, таа може да се докаже во градежен инженер. Ма не се дозволува. Смешно. Почитувана колешки, би сакала да ве прашам, дали ви мислите дека секој индивидуал ќе има доволно средства за да бара правна помош пред судот, или пак дискриминацијата сепак постои во самиот менталитет, односно во моралот на луѓето? Колега, доколку некој смета дека неговите права се доволно повредени, значи тој ќе стори се што може за да ги добие своите права и при тоа да попрене правда, да има средства за тоа. Значи, почитувана колешка, мојот коментар е на тоа дека вие сами ја знакнавте биолошката нееднаквост, а потоа кажувате дека жената да може да учествува како градежен работник. Значи, самите сте контрадикторни во своите ставови. Прво викате дека жената и мажот се биолошки нееднакви, не може да се споруваат силата на жената со мажот, а после викате да, жената, ако има свој личен приоритет и своја лична физичка сила, таа може да учествува како градежен работник на економскиот пазар. Колега, значи секој е индивидуал само за себе, па така има некој жени што се посилни, има некој што се послаби, а честопати може да биде некоја жена која што има многу поголема сила отколку некој мъж. Благодарам, Марија, за твојот говор. Следи е третиот афирмативен говорник, односно почетокот на говорот. Значи, во моите 5 минути би се надоврзал на моите колеги афирмативци и би кажал дека да и де факто постои полова дискриминација во ова македонско општество. Значи, постојат голем број на факти кои што ни кажуваат на тоа дека секојаш на жената се придава таа инфериорна улога наспроти секојаш супериорниот маж во ова општество. Постојат голем број на позитивни факти кои што се подредени во големи низи. Значи, најчесто нешто што мене, барем лично, ме асоцира на некаква дискриминација врз жената, а што и вас мислам дека ја асоцира, е самиот чин на насилство врз жената. Насилството на жената може да представува еден од најекстремните облици на дискриминација на жената. Значи, да појаснам, не е дискриминација на самата државна легислатива, туку дискриминација преку генералните практики кои што се водат од во смисла на превенција на жртвите од самите надлежни институции. И славата е судска ефикасност која што ја добиваат тие жртви на насилство. Значи, ситуацијата во Република Македонија, според истражувањето на едно здружение за емансипација, солидарност и еднаквост на жената, кажува дека секоја втора жена во Македонија е жртва на психичко насилство, секоја четврта жена во Македонија е жртва на семејно насилство, секоја пета жена е жртва на физичко насилство и секоја десета жена е жртва на сексуално насилство. Насилство што поврзаноста на насилството врз жената и дискриминацијата на жената представува затворен круг. Затоа е многу битно борбата против дискриминацијата на жената да се води борба против насилството врз жената. Бидејќи тука се поправува таа положба на жената која што е и наметната тајна природа во обществото.
Потоа ви се осврнал на нешто што беше актуално пред некој месец, односно тоа беше годишниот извештај на една народна правобранител кој што констатира и бој годишен извештај дека постои поголема неравноправност во делењето на работата во јавната администрација, односно кажува дека се уште поголем процент на запослени мажи во јавната администрација на откуп во жени, значи процент кој што се 47% за жени, 53% за мажи, и се уште поголем процентот на мажи кои што се поставени на раководните позиции од наспрот и жените, и се уште поголем процентот на мажи кои што се избрани и именувани лица наспрот и жените. А од друга страна, па жените се со значително поголем процент застапени во јавната администрација со високо образование. Па така, народниот правобранител кажува на повата неравноправност и вели препорачува преземање на разни активности и обврски со кои се поправи таа состојба, односно при делењето на работните места да се гледа полот и да се гледа степенот на високо образование, односно при распределбата на раководни позиции. Нареден факт кој што исто така укажува на тоа дека постои дискриминација, односно постојат индикации за дискриминација во општество, е самиот факт дека во 50 најголеми компании во Република Македонија имаме само две жени кои што се на врвната раководна позиција. Тоа беа на една раководна позиција во Тинекс и во Свислион, не е битно сега точно за компанијата, но секоја чест за исклучоците. Постојањето на Ротфиас исто така сериозен факт во платите во Република Македонија, кои изнесува во просек 10,3%, односно толку мажите се поплатени во однос на жените. Имаме скоро во секоја професија, дали сакате менеджери, дали сакате службеници, дали сакате трговски работници, услужни работници, за нечи. Имаме проценти кои што варираат се од 4% и после до високи 21%, што представува сериозно поразителен факт во врска за последното началото на половина равноправност. И дека истото се коси остро со началото еднаква плата за еднаков труд. Имаме јас особено висок околу 12% кој останува збор за лицата кои што се над 29 години, што по мене лично се должи за избор на жени да раѓаат деца. Други поразителни факти се бројките на жените, бројките на дипломирани студенти на додипломски студии кои што изнесува 50% кај жени и 43% кај мажи, а од друга страна, кој учествува како екавно мускателно население, бројките се различни, односно 31% се жени, а 61% се мажи. Значи, потоа работодавци, кои што нудат работа, кои што нудат нам работа, 25% се жени, 75% се мажи, вработени според економскиот статус. Потоа, кој оприда јавното мислење во Република Македонија? Информација извадена од податоци, приберени по тоа кој ги дава изјавите на информативните емисии и на вестите на национално локално ниво, 19% жени, дури 81% мажи. И за кај, која на власт, ако земеме на локално ниво, ќе видиме дека имаме постојање на 76 градоначалници и дури 4 градоначалнички, што значи 19 пати повеќе градоначалници од градоначалнички, а истиот пример може да го земеме и на национално ниво, каде што може да забележиме постојање на само две министерки. Исто така ситуацијата во предпоследните локални избори беше уште полоша со постојањето на 85 градоначалници, 0 градоначалнички. Кога ќе анализираме малку под приватната сфера, ќе забележиме дека станува збор таму за неравноправност помеѓу мажот и жената, односно станува збор за подел на врските во семејствата, жената во просек се чунува три пати повеќе време од мажот. Односно дека и ова представува резултат за подредената положба на жената во рамките на семејството, говори фактот што после стапувањето на брак времето поминато на мажот во домашните врски активности значително се намалува, додека жената значително се зголемува. Почитуван колега Алеша, прво претпоставувам дека знаете, насилството има свој подел и свој типови. Дали мислите дека насилството кое што го трпи еден човек може да биде по-различна од дискриминација, како например нешто друго, освен како што е кривично дело? Дайте пример во која насилството е дискриминација, а друга работа која што сакам да ја додадам е дека бројот на градоначалници веќе не зависи од степенот на дискриминација, туку зависи од тоа како луѓето ги гледат индивидуите, односно веќе кога гласаме за
градоначелник, ја гледаме, ги гледаме афинитетите на истиот и самата програма и идеја која што има. Воопшто не ставало збор за пол овде. Благодарам. Благодарам колега, би одговорил прво на второто прашање. Значи, не можеме ние да избираме, не ни е дадено право да избираме помеѓу маж и жена за градоначалник, бидејќи имаме се по се по се помал број на жени кандидатки за градоначалници. А што претставува тоа? Тоа претставува сериозна индикација за дискриминација во политиката, односно во внатрепартиската структура. За првиот за првото прашање ќе одговорам дека ние ја гледаме не гледаме несвесното како дискриминација, но ако гледаме насоство врз одредена група на луѓе, односно одредена група на луѓе, одредена целна група која што стана само жени, девојчиња, тогаш гледаме сериозни индикации за дискриминација во самата генерална практика на нашите институти да ги загрижат и да ги попречат едините насилни чинови кои што може да се прават на таа понежна група или по слаба физичка група од мажите. Исто така и слабата судска пасивност е една ефективна заштита е слабо присутна во нашиот правосуден систем за населниците. Да, и после напред да продолжи за това, доколко не е колега, бидете, приложихте много статистики. Колко жени се кандидирали за градоначалнички, колко ни били избрали на тази позиция? Особено што со тоа што не работам за Завод за статистика, ќе кажам дека мислам дека било дека околу 3 кандидати за едно генерално шанса. Не може да ме спаќа за збор. Значи, последниот збор ми беше дека во нашето општество владеат и циркулираат голем број на различни стереотипи и предрасуди кои што го наметнуваат ово мислење, дека мажот треба да е помалку застапен во кујната отколку жената. Потоа една анкета на Родов реактор постави едно интересно прашање, анкетно прашање на кое што 30% од испитаниците мажи кажа дека да срамото е таткото да зема родителско отсуство, што значи што според мен поставува едно вознемирувачки став и отвори тенција за сериозно редизинирање на овие обществени ставови кои што поменуваат во лоша насока. Потоа сакам да кажам дека се поголема бројот на мајки кои што веќе и јавно сведочат дека се торпилирани или трпат мајки од своите газди, се отпуштени од работа поради бременоста. Значи имаме цели извештаи на мајки кои што се имаат со преземе кажуваат какви се мајки претрпели, какви се уцени закани, потоа нечовечки постапување со нив, неисплаќање на доместоците кои што треба да ги заслужува секоја мајка, односно жена, а потоа различни услугувања во потпишувањето на договорите, значи ги дера да потпишуваат дека нема да забременат во најмалку 3 години од вступувањето во работа донос. Апсолутно абсурд според мен. Потоа имаме на стресна изјава на мајка која што кажува дека да ги изгубила своето бебе поради стресот кој што го претрпела од реакцијата на газите кога ќе ја кажала информацијата дека да, таа е бремена. Значи според мен овие се факти кои што кажуваат на ваквата положба, кои што лодират на тоа дека да, во македонското општество постои дискриминација. И според мен, според досега кажано, треба да не се правиме слепи при очи и треба да се обидиме да воспоставиме на синергичност во градењето на ново општество, на општество на кое што можеме да му го доделиме примат од модерно општество. Односно општество од 21 век во вистинската смисла на зборот. Почитуван колега, што одговориле преостанатите испитаници од оние кои велите дека 30% рекле дека им е страм, предпоставувам спротивното или? Значи дел од испитаниците немаат одговор, а дел од да, поголем е делот кој што кажува дека не е срам, но не треба да го занемериме фактот дека дури 30% одговорат да срам е. Тоа ми беше поентот. За 30%, а не до останатите. 30% е исклучително висок процент. Афирмативниот тим тврди дека чинот на насилство врз жената како облик на дискриминација.
дискриминација се повеќе застапна во македонското општество и дека постои поголем процент на мажи на раководни позиции за разлика од оние на жени. Па да видиме што имаат на тоа да кажат немотивците. Иван Поев. Почитувани колеги, професори и останати присутни, се изнаслушавме факти, добро приложени, за некои веродостојни, за некои предалеку од тоа. Темава е премногу чувствителна, исто како и субјектите на истата. Пред се, во ниједен момент не треба да изоставиме биолошката разлика помеѓу нашите субјекти. Не смее се заборави биолошката преопределеност на жената да биде делумно, велам во наводници, помалку ефикасна од мажот. Нормално зборуваме за периодот на нивната бременост. Бременоста не е фактор за таа да биде помалку ефикасна или успешна од мажот, туку сам личен избор. А зошто е тоа така? Најнапред, секоја жена има право на породилен период кој е платен. Вашите примери за дискриминација на работно место водат може би во некоја друга насока. Имаме конкретни случаи во кои самиот процес на породилното се злоупотребува. Постоја собственици на фирми, нормално од Македонија, кои тврдат дека дрскоста на дадени жени оди до тој степен да се режира лажна бременост за да се добијат какви такви брзи пари, а воопшто не значи дека ако жената е во својот прв месец од бременоста, таа не може да работи и да се извршува својата работа. Бременоста и не е фактор за разликите помеѓу правата на мажите и жените. Секој има еднакви права и можности, следејќи ги политиките и процесите на меѓународно ниво, Република Македонија има усвоено голем број на меѓународни декларации, донесени од страна на организациите на Обединетите нации, Европската унија, Советот на Европа и слично. Дел од нив се. Универзална декларација за човекови права од 1948 година. Конвенција за елиминирање на сите облици на дискриминација на жената 1979 година. Декларација за престанување на насилството врз жената 1993 година и друго. Понатаму, кога спомнавме благодарам, значи имам коментар на твојот прв дел од говорот, каде што сакам да напоменам дека биолошката нееднаквост помеѓу мажот и жената не треба да представува предуслов за општествена неравноправност. Таа воопшто не представува. Понатаму, бременоста и не тоа споменавме, кога споменавме за насилството како облик или елемент на дискриминација, ми дојде една мисла. Кога некој би бил подложен на насилство, дали тој би се почувствувал послаб или би бил дискриминиран, бидејќи конкретизација за типот на насилство е задолжителна, бидејќи сигурно знаете и самите дека постојат повеќе типа на насилство. Секој што е подложен на насилство не значи дека со тој е дискриминиран, а во вашиот случај зашто станува збор, може ли за дискриминација врз основа на моки? Кога веќе ја споменавме и моките, да се надоврзаме истата. Моките се стекнува исто како што е стекнали жените кои сега ќе ги приложат. Тоа се значени личности од различни области кои што се важен елемент на македонската економска и политичка сцена. Тука имаме генерални извршни директори на многу важни и реномирани фирми од Македонија, потоа имаме најразлични министерки, потенцирам, како например за внатрешни работи, за култура и слично. Огласите кои ги прочитавте, колега, може ли се огласи кои што сте ги барали одредено време, прескокрувајќи ги оние кои што содржат во полови професии, од типот на професор, графички дизајнер и слично. Работни услови има секој, се ценат и гледат индивидуалните способности, вештини, степен на образование. Во однос на прашањата и платите кои ги добиваат, не постои дилема, имаме и реформи со кои тоа се регулира. Не ли затоа и се подпишуваат конвенциите, како што знаеме, по-добро се спречи отколку се лечи. За се во животот имаме две страни, затоа добро разгледајте ги и двете пред да донесете заклучок. Ви благодарам. Благодарам Иван за твојот говор. По завршувањето на трите говори од страна на двата тима следат завршните говори и завршните сумирања од страна на сите тим. Најпрво овде ќе ја поканам Тамара Тошова да го даде завршниот говор од страна на другите тим. Дискриминацијата го означува секое разликување, исклучување или ограничување во поглед на полот, што има за последица или цел да го загрози или навозможи признавањето, стварувањето или вршењето на човековите права и основните слободи на политичко, економско, општествено, културно и граѓанско поле, без оглед на нивната брачна состојба во основа на равноправноста на мажите и жени. Дискриминацијата настанала како резултат на долг процес на заимодействување на патриархалот и капитализмот. Таа не може да заврши без да се искорени половата поделба на трудот.
Појавата на дискриминацијата датира многу одамна, уште во периодот на Османската империја, каде што жената била омаловажувана, малтретирана, подчинета и смејувана. Таа служела само за извршување на домашните обврски, да ги чува и одгледува своите деца. Таа немала право да донесува никакви одлуки, нити они одлуки кои што биле поврзани со семејството и куќата, немала право да ги искажува своите желби, мислења и ставови. За жал, и денес оваа дискриминација постои, и покрај тоа што денешното општество се смета за модерно и современо, во услови на целосна равноправност, еднаквост, демократија и слобода. Жените се дискриминирани на различни начини, психички, физички, сексуално и економски, и во повеќе сфери, политичка, економска, културна и општествена сфера. Со самиот развој на дискриминацијата, со самиот развој на демократијата, слободата на движење и говорот, човековите права се наоѓаат на различен стадиум од нивниот развој во различни земји. Правната рамка речиси секогаш потврла кога станува збор за женските човекови права, и тоа многу повеќе во делот на нејзиното почитување и примена во практика, отколку во делот на нејзиното концепирање и воспоставување. Законската и институционалната поставеност во поглед на родовата равноправност во Република Македонија котира на мощно и високо ниво. Родовата равноправност како таква е загарантирана со Уставот на Република Македонија, со Законот за еднакви можности меѓу мажот и жената, како и Националната стратегија за родова равноправност. Меѓутоа, иако бројките на институционалните тела и механизми посветени на оваа проблематика се се побројни и говорат едно, сепак реалноста говори нешто сосема друго, нешто сосема поразлично. Во Македонија се уште ги нема доволно жените на раководните и одлучувачките позиции, и тоа не само во приватниот, туку и во јавниот сектор. Овде треба исто така да се спомене и пристапот до образование, социјална и здравствена заштита. Освен во Македонија, дискриминацијата по основ на полот е застапена и во останатите земји како што се Србија, Албанија, Австрија, Грција, Канада, Норвешка и многу други земји. На светско ниво постојат неколку декларации кои служат како инструмент за искоренување на дискриминацијата на жената, како што се Универзалната декларација за човекови права, Конвенцијата за елиминација на сите области на дискриминацијата на жените, Декларацијата за престанување на насилството врз жените и друго. Но иако постојат безброј декларации и акти со кои се гарантира безбедноста и недискриминацијата по било кој основ, за жал сепак реалноста е нешто сосема поинакво, бидејќи се уште жените не се во можност да уживаат во своите права. Дискриминацијата е проблем на целото општество, затоа сите треба да се залагаме за нејзина елиминација, бидејќи не постои лоша религија која учи на полова дискриминација. Постојат само погрешни интерпретации на истата, а ова е погрешно затоа што Бог е љубов, мудрост и умереност, а не омраза, подчинување и дискриминација. Благодарам, Тамара, за твојот говор. Следи негативното сумирање, односно негативниот завршен говор од страна Дијан Михајлов. Почитувани професори, почитувани колеги, почитувани присутни. Равноправноста меѓу половите е една од темелните вредности на уставниот поредок на Република Македонија, која промовира еднакви можности помеѓу мажот и жената, како еден неизоставен предузлов за целенасочен развој, уживање на човековите права и практикување на демократските вредности. Со Уставот на Република Македонија се регулираат еднаквите можности помеѓу мажот и жената, но и во голем број законски и подзаконски правни акти строго се забранува дискриминација во основа на пол. Според одредени истражувања и анкети, жените се чувствуваат убаво, повеќето жени се чувствуваат убаво во туѓа закрила, односно кога мажот е тој кој што ги извршува активностите надвор од домот и кога целиот тој товар на туркање во толпата паѓа на другата половина, што навистина звучи полесително за жените. Значи, индивидуално е правото на жената дали самата таа ќе избере да ги извршува тие активности или ќе остави тоа да ги извршува другата половина. Значи, самото таа бира дали ќе биде доминантна или ќе биде судби сирна во едно семејство. Точно е дека мајките се веќе истакнати како врвни партеници, министри, директори и други значени функции, но погрешно е тезата дека бројот на жени на тие главни функции е сосема мал. Пред некое време прочитав една статија во Вестник и ќе го цитирам наслов од листата: Македонските жени кои го дрмат македонскиот бизнис.
Значи, во поголем број од неуспешните македонски компании на врвните позиции се наоѓа жена. Пред малку слушате на жестока расправија од колегите во врска со дискриминација околу гаражната индустрија. Очигледно дека не се запознани со фактот дека на извршната на најбитната позиција во една компанија извршен директор во најуспешната македонска компанија градежна збор Амадор инженеринг се наоѓа жена. Со развојот на IT секторот стана престиж да се работи во областа на технологијата. Apple, Google, Microsoft и други такви компании се само некои од компаниите во кои жената остварила огромен успех. Значи денес не постои професија која жената не може да ја обави. Родови услови не постојат, но пресудно образованието. Пазарот на трудот постојала налога. Секоја личност станата да се развива, да се надоградува, да се усовршува. Секоја личност без разлика на полот мора да се надоградува, да се дообразовува, да се усовршува и никој на жената не може да ја одземе правото на успех, освен самата таа, со тоа што ги стагнирава на полето на личен развој. Друга работа, што се слушнав е дека равноправност и дека се мешаат равноправност и еднаквост. Ние сме равноправни, но не сме еднакви. Еднакви биле тогаш кога технологијата би дошла до тој степен, што би се овозможило на мајш да раѓа деца или пак би се отргнало ова образ кој женскиот пол, или пак децата сами би се раѓали. Биолошките предиспозиции сами налага дека во природата на жената е да биде носител на потомството, што не секогаш поради тоа ги жртва своите амбиции. Значи се е во главата, стабовите и совеста. Се дотека ни е важно како ќе насватиме менталитетот на народот, тогаш се уште ништо не сме направили. Улогите на мажот и жената станаат толку неясни, што луѓето веќе се збунете какво би требало да биде идеалната улога на мажот и жената во ова модерно општество. Колку повеќе сакаме да создаваме една чиста равноправност, тоа не оди во корист на правот нито на мажите, нито на жените, затоа што начинот по кој трагаме да создаваме таа равноправност се коси со законот на природата. Наместо да учиме од природата како да ги организираме нашите животи, ние се носиме со мислата дека сме над природата и создаваме сопствени правила. Не, ние сме дел од таа природа, треба да ја поставиме, да не подучува како да ги организираме нашите животи, како да градиме совршени односи во меѓу нас и да живееме во хармонија едни со други. Благодарам. Благодарам многу за твој одговор. Тоа беа завршните сумирања од страна на двата тима. За крај ми останува вас како публика, доколку имате некоја прашање, кој што упатено кон било која да бидете. Доколку не, ми преостанува да ви се благодарам и се гледаме на некоја следна дебата.